Владата со директна помош за реалните проблеми на граѓаните, општините ќе бидат ослободени од комунали за објекти кои што се 100% во собственост на единиците на локалната самоуправа или државата. Ова се предвидува со измените на законите за урбанистичко планирање и градење, соопшти вице-премиерот и министер за транспорт Александар Николовски по средбата со представници на ЗЕЛС. Овозможуваме да училишта, градинки, амбуланти, болници и катни гаражи во 100% на општинска или државна собственост, да можат да се градат во поедноставена постапка и за истите да не се платјат комунали, повторувам, кога се во 100% на општинска или државна собственост. На овој начин помагаме да се развијат општините и помагаме да се адресираат бројни проблеми и прашања кои што ги имаат граѓаните. Првиот човек на ЗЕЛС, Орце Георгиевски, изрази благодарност до централната власт, што конечно се сети со директна помош да помогне на локалната самоуправа. Вели измените во овие два закони се многу значајни, бидејќи се решаваат деценицки проблеми на општините низ целата држава, а пред се на скопските. Откако од наша страна ќе беше завршена постапката, со месеци чекавме да ни бидат објекти од јавен карактер ослободени од комунали, сега веќе е тоа зад нас, сега е веќе минато и сега сме целосно функционални во тој дел. Исто така како што спомена министерот, доста значаен е моментот за поддршка за општините преку унгарскиот кредит, нешто што практично исто така ќе реши повеќе деценински проблеми на нашите граѓани ширум Македонија, практично во секоја наша општина. Георгиевски кажа дека добро е што конечно комуникацијата меѓу централната и локалната власт е крената на едно повисоко ниво. Во наредниот период ќе се разговара и за измени во други закони за помош на општините, а во моментов приоритет се промените во законот за експроприација.